800 000 дози од антиковид вакцините Македонија ќе купи директно од производителот Pfizer. Договорот за набавка бил дефиниран утрово во телефонски разговор на министерот за здравство Венко Филипче и представник на компанијата. Првата пратка треба да стигне во февруари. Првите 5850 дози од вакцините на Pfizer ќе стигнат во февруари. Потоа ќе следува пратка со поголема количина во март-април, а динамиката за цела 2021 година дополнително ќе се утврди. Вакцината на Pfizer се чува во фрижидери на минус 70 степени Целзиусови. Вакви фрижидери Македонија нема, но тие треба да стигнат овој месец. Ќе бидат донација од Соединетите Американски држави. Според препораките на Комисијата за заразни болести, приоритет за имунизација ќе имаат здравствените работници, особено оние кои се ангажирани во ковид центрите. Меѓу првите ќе се вакцинираат и хронично болните, лицата над 65 годишна возраст, вработените во војската и полицијата. Министерството за здравство веќе прави анкети помеѓу здравствените работници во државните и приватните установи, за да се види колкумина ќе покажат интерес да ја примат вакцината. Вакцинирањето ќе биде бесплатно и нема да е задолжително. Децата не се предвидени за вакцинирање. Според надлежните, потребно ќе биде да се примат две дози од вакцината во период од 21 ден. Околу 833 000 вакцини против COVID-19 Македонија чека и преку така наречениот COVAX механизам. Дел од нив во земјава треба да стигнат во март. Во меѓувреме, неколку земји членки на Европската унија, меѓу кои Грција, Полска и Бугарија, понудија помош на македонските власти за набавка на дополнителни дози од вакцините. Министерството за здравство се уште нема одговор за директна набавка на вакцини од производителот AstraZeneca. Инаку Македонија е последна во регионот што ќе добие вакцина против коронавирусот. Грција, Србија и Бугарија веќе почнаа со имунизација. Албанија првите вакцини ќе ги добие при крајот на овој месец.